Најдобрите танчари од цела Европа четири дена ќе го окупираат Скопје. Над 1800 танчари од Србија, Црна Гора, Италија, Молдавија, Велика Британија и други, преку највештите танцови потези ќе се представат себеси, својата екипа и својата земја, преку хип-хоп битки во рамки на Европското првенство во танци 2022, кое го организираат македонските танцови клубови во соработка со Меѓународната танцова организација. Организаторите најавуваат дека Скопје четири дена ќе ужива во танцот и дека ќе посведочиме на танцов спектакл со најдобрите танчари од цела Европа. Ова е навистина еден танцов спектакл кој што се одржува во Спортски центар Јане Сандански и во Истгејт Мол. Во Истгејт Мол во вторник ќе се случува Европското првенство во хип-хоп бетл, каде што најдобрите ќе бетлаат на отворено и ќе се натпреваруваат за титулата Европски првак во хип-хоп бетл. Влезот е отворен, ги поканувам сите кои што сакаат да гледаат врвен хип-хоп, врвен танц, слободно да дојдат позади Истгејт Мол, ќе има огромна сцена каде што најдобрите од најдобрите во Европа ќе се натпреваруваат за титулата апсолутен шампион во хип-хоп бетл. Танчарите и годинава ќе бидат оценувани од реномирано жири. Жирито е составено од интернационални судии кои што ги делегира Светската федерација, исто како што е во фудбал и во ракомет и во другите спортови. Светската федерација ги делегира судиите, тие се од девет земји, меѓу нив има Македонија како домаќин, нормално има и свој судија. Македонија на Европското првенство има над 170 танчари кои што ќе ја представуваат земјата. Како што ви реков, над 1800 натпреварувачи од 21 земја, вистинско уживање за сите, гордост и чест е за сите нас да се представиме во најдобро светло. Петковски вели дека години наназад се покажуваме во добро светло како домаќини на танцовите настани од меѓународен карактер. Не е прв пат Скопје да има Европско првенство. Претходно во 2018 година имавме Европско првенство во стрит шоу. Европско првенство во хип-хоп е најголемиот настан што може да се случи во рамките на Светска федерација. Доказ за тоа дека добро работиме и сме добри организатори е и тоа дека сме организатори во септември на Европско првенство во класичен џез и модерен балет, кој што ќе се случува во Македонската опера и балет од 8 до 11 септември. Глобално, хип-хопот е најпопуларен танц во моментов, велат организаторите, а целта е градење на професионални танчари, имајќи го предвид огромниот потенцијал кој го имаат македонските танчари со бројни учества и награди на светски шампионати. Според Петковски, Македонија добро котира на меѓународната танцова сцена, но недостасуваат финеси, меѓу кои и поддршка од државата. Поддршка на Европското првенство во танц 2022 година дадоа и од Меѓународната танцова организација. Mi smo vrlo, vrlo sretni da je poslije dveh vrlo teških godina kovida. Среќни сме што по две тешки години со ковид организираме танцов натпревар на кој учествуваат најдобрите танчари од регионот. Мислам дека организаторите направија добра работа во однос на организацијата на целиот натпревар, со сите можни услови за учесниците. Makedonski plesni savez već godinama dolazi natrag. Македонската танцова федерација години наназад доаѓа во земјата со низа награди кои се потврда за квалитетот кој го поседуваат македонските танчари. Европското првенство во танци 2022 година се одржува на две локации во главниот град од 2 јули до 5 јули.